Луда забава. Ајде, пробаме луда забава. Не, не ветуваме ништо, ќе се потрудиме да биде луда, како што кажува таму. Ќе бидеме такви какви што сме, па. Тамара Тодевска и Каролина Гочева се само дел од изведувачите кои ќе се погрижат за новогодишната ноќ во градот Скопје. Лара и Пајак, Миле Кузмановски, но и многу други изведувачи кои добија задолженија да ги расположат сите оние кои што ќе се најдат на плоштадот по градот Скопје, каде ќе можат и да се слушнат песните кои останаа хитови во македонската музичка сцена. Да, сите хитови ќе ги отпеам сигурно. Тоа е репертоарот кој го изведувам изминативе неколку години, баш сите хитови од почетокот на мојата кариера па до денес, така што ќе има за сите по нешто. Таткото на градот Скопје, Орце Ѓоргиевски, рече дека оваа година ќе има за секој по нешто, а најмногу за најмалите. Посочи дека, меѓу другото, оваа година нема да има огномет, но потенцираше дека акцент се става и на инклузивноста на лицата со попречености. Целосна инклузивност, особено на лицата со попреченост, веќе имаме организација во тој дел, така да сериозно место ќе завземат и лицата со попреченост, но и ќе бидат дел од сите настани практично кои што ќе се случуваат овде. Во меѓувреме, на плоштадот течат подготовките. Централната елка е поставена, а во кругот на плоштадот декоративно се поставуваат и останатите новогодишни украси.